Луѓе, промените конечно веќе. Овде, значи, вака. Шо е, многу, многу е. Добар ден. Добар ден. Добар ден, здраво живо. Добар ден, добро ве најдов. Добар ден. Добар ден, здраво живо. Почитување на сите. Фала ви што сте овде. Меѓу најстарите членови. Добар ден, здраво живо. Добар ден. Ајде да поздравиме, здраво, другари, како сте, добро сте? Сите се држиме и од мерак, од што те сакаме, дојдоме сите тука да те чекаме. Само да те видиме. И држи се под контрола, Зоки, ми сме сите со тебе. Сите со тебе сме ние. Почитување, добар ден. Само напред. Здраво живо, добро ве најдов. Здраво, другари. Добро, како сте вие? Добро ден. Заедно само, јас од вас трпам сила. Фала Богу. Незадоволството е големо, дојдовме овде да ви кажеме дека од 9500 куќи имаме само 90 приклучени. И тоа е тоа што го фалеа три дена, дека ова се тече како мед и млеко, дека е ова општина која што може да се рамња во Франција, да не речем во Финска. За невработувањето и да не правиме муабет. Да не речем од овдека сигурно едно 70, 80, 90 младинци се незапослени воопшто или ич нема. Тоа е тоа што разочарувањето е големо овдека, знаете дека на власт 20 години е ВМРО-ДПМНЕ. Ние ќе издржиме со вас, со ваша помош, мислам дека ова ќе биде крај на сето ова. Се они инкасираат доста од земјиште, доста од градби. Каде одат парите ако не во инфраструктура? Разочарувањето е големо, рачунајте дека населението овдека по 1 евро им дадовме место на луѓе кои што татковците, дедовците се превртуваат во гроб. Тоа се инвестиции кои што се дадени, земјиштето неупотребено е овдека, неколку ојача, да не речем олигарси, направивме со градежно земјиште. Меѓутоа, тоа е тоа, ќе се бориме, ќе видиме на крај на кој начин ќе го спречуваме овој криминал. Не, не, барем ајде кажеш да отворат работни места квалитетни, па да дадат по 500 евра плата на младите да останат тука и се. Нема. Јас гледам и по статистики, има миграции од општина Илинден, заминуваат млади луѓе, по белиот свет насекаде. Иако е една од најубавите локации во државата. А ние родителите сме оставени сами на себе да се снаоѓаме за чување на децата, а во други градинки не не примаат. Вика, на ниво на општина и треба да решавате. Да. Исто не е решено ни прашањето за деца со инклузија, не ги примаат во градинка. Дефектолози има, логопеди, училиштата нема. Ништо нема, ни целодневна настава во училиште. Нема. Ама екстерно имате, бе. А, екстерно има. Има само една паралелка, што работи во рамките на училиштето, која што се смета дека е инклузивна паралелка. Меѓутоа, во истата паралелка се сместени сите деца со сите видови на попречености. Не може едно дете со аутизам да учи во иста паралелка со дете што е хендикепирано. Пример, да, со церебрална парализа, така. И само еден дефектолог ги обслужува сите тие деца. Едноставно сите мора да заклучиме дека ова лажовно општество во кое што го живееме мора да го прекинеме. Затоа ги отворивме вака процесите. Ова не не води до никаде. Најпоразителниот факт што ни се случува во државата, моторната сила ни бега. Тие не бегаат од арно или од неисполнета љубов, како што вика еден универзитетски професор. Тоа е катастрофа. Ние мораме да го спречиме и нема кој друг ако не ние, граѓаните. Прочистувањето на избирачкиот список и медиумите се основните работи за фер, регуларни и демократски избори. Ќе видите, со прочистувањето на избирачкиот список и илјадници фантомски гласачи има и овде, во Илинден, по цела Македонија. И затоа нема на крајот фер резултат во битката која што ја водиме политичка, секој пат на сите избори. И затоа се борат сега како ранети лавови, до крај да не отстапуваат. Можете да обезбедите сите бизнисмени 10 милиони евра? Можете. Државата ќе даде 7. Ќе биде малцински акционер, ама да отвориме фабрики. Фабрики кои што ќе даваат плата не помала од 29.000 денари. Тоа е тежне кон средната класа и кон воедначување на сиромаштијата со богатите, за сметка на другите. Директно, и тоа не е нешто што го измисливме, како мерки во програмата го нудиме, од една Италија го прави, Германија го прави, Франција, Холандија. За време на криза, директно државата парите ги враќа назад, за конечна цел бенефит да имаат граѓаните. Оти народот ако има пари, само тогаш ќе не ја биде државата. Не може со сиромашен народ ние да очекуваме иднина дека има Македонија. Со народни пари никако лажите народот, кој ви дал за пари? Да, да. Пријава денеска ми шо. Добри. Мора да биде. Мора, мора, Македонија напред иде. Така. Напред само. Не вака како што не затонтаа во место. Со години, со години, па не може. Да, така е. Немамо одвод, мило. Еве, шахту имам, немам одвод. Да сама живеам. Деца, еј, гиди, гиди, кој куде види. Избегале, кој куде види. Сама живеам. Јас тука вработени зимаат плата, зима све, нешо викна тони фабрики странски, он таму, шо, плаќа ни персонален данок, ни ништо не плаќа. Ништо не плаќа. А ние се плаќаме. Они све се амнестирани, све се они субвенции, а ние ништо. Ние се бориме, ништо. Тоа е ако заработиш нешто, пак тука ќе го лупнеш, така? Каде ќе го Во државата, тука ние се можам на друго место да го носам, тука пак е. Штом се прочита избирачкиот список и медиумите, регулативата да се донесе, тогаш ќе излеземе на избори и ќе ги прегасиме. А дали Доста години, 10 години се власт.